Македонија и Казахстан ќе ја зголемат трговската размена и поблиску ќе соработуваат по потпишување на двата билатерални договори за зголемување на трговијата и привлекување нови инвестиции. Министрите за надворешни работи на двете земји, Тимчо Муцунски и Аркан Шакалиев, го означија почетокот на соработката, која се подготвувала последниве три месеци, со низа активности за економско приближување на двете земји и разгледување на можностите за соработка. Создавањето на предвидлива и конкурентна деловна клима и привлекувањето на странските инвестиции останува врвен приоритет на владата. Во таа насока, остануваме отворени за казахстански инвеститори, како во технолошко-индустриските развојни зони, така и пошироко во согласност со нивните инвестициски интереси. Па еден од клучните практични чекори ќе биде воспоставувањето на деловен совет кој ќе ја олеснува директната интеракција меѓу деловните заедници од двете земји и ќе овозможи брз развој на споделени проекти. Казахстан, како голем производител на енергија и вештачки ѓубрива, има полн капацитет да ја снабдува Македонија со овие репроматеријали, а за возврат македонските компании ќе имаат можност да извезуваат на тамошниот пазар традиционални производи, но и да се вклучат во заеднички проекти во делот на компјутерскиот инженеринг, велат од Стопанската комора на Македонија. Со потпишување на двата билатерални договори за зголемена трговија во повеќе сектори и за давање поддршка и технологии за развивање на бизнисите, според Антони Пешев, извршниот директор на Стопанската комора, Македонија има одлична позиција да биде и регионален центар за снабдување на Југоисточна Европа со казахстански производи, но и обратно. Европски производи да се најдат во евроазиската држава. Според бизнес заедницата, Казахстан може поблиску да соработува со нашата држава, како што тоа го прави Турција, која има големи инвестиции во земјава. Она што нас ни треба е пристапот на нови пазари. Македонија, нема да кажам новина, не може да опстане со волку мал пазар каков што е македонскиот. Значи, извозот е нешто што мораме да го направиме. И токму во тој сегмент би сакал да кажам дека Казахстан може да биде исклучително добар партнер во овој сегмент. Македонија мора да се навикне на големи пазари и на појавување на големи пазари, заради тоа што тоа е нешто што е наша иднина ако сакаме да опстанеме во светската економија. Соработката ќе се потврди на следниот македонско-казахстански бизнис форум кој ќе се одржи во Астана. Таму ќе се прецизираат секторите за трговската соработка помеѓу двете земји.